to my special order tonight is current conditions or just a bad dream? Could it all be a bad dream or a nightmare? Тълкам от место до место по съвършеният бит. В песоците на времето вас само е миг. Всека действо времено, досечи лик. Слика като Дориан Грей, вора повечно жив. Нема последен стив за формата, що съм сега. Разликата между смея и грандиозна идея. Без комплекс Господ, како свет си от Бостон. Во името Божио те пратям на одмор. Да е до мене на планета, ва би фърлил планета. Меланхолия со нула би ве помножил клета. Сатисфакция во уништување убави нешто. Вино сам оган во животот, со пламенот свеќа скелет во плакарот. Ко поп што силува деца, блокирано сетјавање на ужасни нешта. На 6 години скалпе си зари во левото око. От тој ден со негово луѓето го гледам злото. Нас демон се рани со страв. Дјавол чучи на рамо, братот е крвник на брат. Пандемски пропорции во семени порции. Неколку борци нас против милион тюрци. Имаат плашт од национализам и црква. Би ги обесил со нивните црева да цркнат. Би ги давал во копа како несрекна случка. Шило во големото уво што сака да слуша. Зли јазици ке сакувам на цирко пијавици. Болниот тум со крв пишува страници. Прочистувам со оган црна точка во светло. Барам две жолти минути да го исчистам сметот. Абе сакам сите љубов што боли до солзи. Градам храм на срам во подземни катакомби. Од нивните костки за да дзвонат во овбит. Што направи од поет да станам јас москри. Imagination, or have we lost our minds? It's surreal, it's just not believable. A grand absurdity, a great deception, a delusion of momentous proportions. Evil described as virtue, ignorance pawned off as wisdom.